Значењето на консолидацијата на земјиштето и како да се стигне до тоа решение во фокусот на работилницата која се одржа во Битола, на која претставници од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации ги информираа земјоделците од Битолско за проектот кој го имплементираат со помош на Европската Унија. Целта на овој проект е да им се помогне на малите земјоделци да ги надминат проблемите со зголемување на продуктивноста и конкурентноста. Најавуваме отпочнување на постапка за селекција на нови средини, на нови локации, каде што ќе се спроведува консолидација во наредните 2 до 3 години. Инаку, можам да кажам дека ова не е нов процес, затоа што ние во минатото, Министерството за земјоделство правеше пилотирање, значи воведување на постапка на окрупнување на земјиште во две локации во Македонија. Овие активности имаат за цел да помогнат во изборот на проектни области со најголем потенцијал и интерес за консолидација на земјоделското земјиште во земјава. Кога станува збор за бенефитите, значи зошто се прави окрупнувањето? Преди се за да се зголеми ефикасноста на земјоделското производство, преди се во приватниот сектор. Тоа значи директно намалување на производните трошоци, зголемување на квалитетот и на аутпутот од земјоделското производство и на крај зголемување на конкурентноста на секое едно земјоделско стопанство. Консолидацијата на земјиштето директно ја зголемува ефикасноста на земјоделското производство и придонесува кон подобрување на животниот стандард на руралните заедници. Ваква постапка која трае одреден период, веќе ја започнаа земјоделци од битолското село Егри. Луѓето гледа која е добрината од консолидација на земјата. Прво, окрупнување на парцелите, кај што ќе имаме многу помали трошоци за обработка на земјата, и економски гледано, многу поисплатливо, подобро наводнување, подобра обработка и зголемени приноси на сето тоа. На сето тоа, како е планно направен, ќе имаме нови патои по полето прави, поплочени со камен, со нешто да може да се оди. Ќе имаме канали за одводнување, кај што ние полето наше, посебно во Средно Егри, страдаме многу од поплави, од вода. Проектот кој е во вредност од над 2,5 милиони евра ќе се реализира до август 2020 година. Во рамки на истиот, советници од Агенцијата за развој и поттикнување на земјоделството беа обучени како да ги идентификуваат и селектираат најпогодните области за консолидација на земјоделско земјиште.